урбанизацијата и воопшто градбата во Скопје е еден од најжешките проблеми во градот. Не само денеска, него и повеќе години наназад. Ние не успеавме да постапиме умно во однос на урбанизацијата и воопшто на таа урбанистичко-архитектонска естетика. Зошто е тоа така? Тоа е секогаш така и секогаш ќе биде така, додека профитот е пред естетиката. Ние не смееме да дозволиме профитот да биде над архитектонската естетика и да служи само на некои цели кои се надвор од самата структура и убавина на градот. Освен тоа, тој приличен хаос во урбанизацијата придонесе често пати да се изгуби и духот на Старо Скопје, што не смеевме да го дозволиме, да се изгуби оној дух и оној континуитет кој мораше да постои во развитокот на Скопје. Се разбира, покрај тоа се направија некои работи кои се може би добри, но главно е тоа дека не успеавме да го задржиме тој дух на Скопје кој ќе се развиваше во еден континуитет. Еве, видете вие денес како се гради во некои делови на Скопје. Видете како се гради во Маджин Мало, во Кисела вода и во некои други населби, каде што она што го велам јас, никој не води сметка за издржаноста на таа урбана структура на градот, туку секој води сметка каква ќе има корист од сето тоа. Ако понатаму размислуваме така и на тој начин, ние градот ќе го доведеме во многу лоша ситуација, во уште полоша ситуација.